Usted con el malo trato. Nikoga še se slučilo da preskukne. Treba da se lekova. Tuberkuloza, taka je bosilka brgo napredno. Ima ošte nešto, doktore. Za lekovanje trebat pari. A mi tragi nema. Kade, Petre? Na igranje. Ošte dva dena, posle počuvamo slučaj. Dajmo gi na učitelot. Reci mu baba ti gi prajke da mi kupiš knjigi i tetrku. Utre za utre kjedam v grad. I gi dobiješ knjigite pre da počne učebnata godina. Ne. Nema da mi kupuješ učebnice. Ja se najdam stari. Če bila za bosilka. Za lekuvanje. Kade? Nekaš na nedvazalci? Ne mi se jade. Če odam na reka. Po ribi. Nemoj da se zadržavaš mnogo. Kako da se gotvi nevreme. Što ti je, Lisa? I ti kako da imaš nešto da mi kažeš? Ej! Zemite li na slavot! Da se prevereme, ima golemo nevreme. Thank you.
се сврца за складот. Ако не однесе до страшникот, ќе се удавиме. А и склавот ќе се распадне. Thank you.
Мешлека. Отиме по реката!
Кога со тебе, бато Стојанчо, не може да се плаши. Ние се спасили. Ама Петре... Изгледа ги однела пустината. Тешко дека се спасили. Луѓе дрво од сплавот! Луѓе, елате ваму! Повинув! Значи, не издржав сплавот. Овде се растори. Луѓе! Да не губиме надеж. Да продолжиме со барање. Безнадежно. Ја знам рекава. И познавам брзација. Немаш спас од нас. Луѓево се уште ги нема да се вратат. Се уште бараат. Нека бараат. Само да ги најдат. Да ги најдат. Сите мажи отидоа на река. Пребаруваат. А ние... Ами ние зошто останатме овде? Не. Не ме фаќа место. Место не ме држи. Само да ке најдат. Знам дека ќе се вратат. Ама на мојот Петре, кога ќе си дојде, ќе му ги истегнам ушите. Никогаш не сум го сторила тоа досега. Ама овој пат, убаво ќе му ги втрвам.
Ще треба да побараме за солнище. Не ќе можеме цела ноќ да останеме на отворено. Очите ми се затвора. Ќе заспием. Не треба да спиеме сите. Ќе не бараат од целото. Може би ќе помине некој во близина. Едниот ќе спие, а другиот на страж. Легни ти прв, мене не ми се спие. Ме клука раката. Шината. Утре в село баба ти ќе ја намести. Таа се разбира од шината. Как се спрема да бе? Сакаат да видат кој дошол во нивното царство. Thank you.
треска. Гори от температура. Се плашам дека ќе умре.